Девојката го спасила грабнатиот 20-годишен турски студент во Штип. Четворицата грабнувачи го пресретнале во населбата Сењак и веднаш покажале брутално насилство, по што студентот бил внесен во автомобил, за лично да биде испорачан пред главниот турски бос во Штип, кој живеел во Стар Караорман. Девојката храбро се спротиставила на грабнувачите и откако не успеала да го спаси, итно се јавила во полицијата. И иако добро не го владее македонскиот јазик, успеала да објасни за што станува збор. Објаснуваат извори на телевизија Стар. Сега, таа е клучен сведок за криминалното сценарио, обвинение против организираната турска група. Дечкото на девојката од физичко малтретирање бил спасен од полицијата, најмногу што може, но сега под притисок и закани е младата Турчинка. На неа директни закани ја упатил таткото на главниот организатор, кој ги повлекол сите линии, пријателства и канали, за да ја пронајде девојката во Штип. Ова, веројатно, ќе значи проширување на случајот и дополнително обвинение за таткото. Инаку, целата драма е поради платена услуга од 12 студенти, кои на главниот организатор му платиле по 1000 евра, за да им обезбеди документ од државна институција. Проблемот ескалирал кога тој на нив им побарал по дополнителни 700 евра, кои студентите не сакале да ги платат.